А као претседателот на Стопанската комора на државата Бранко Азески со доза на драматичност алармира дека 80% од инфлацијата моментално доаѓа од увозот на храна и енергенси, бидејќи само за пример храна оваа година ќе увеземе за 700 милиони евра, додавајќи дека тоа е апсолутен дебакал на нашата 30-годишна самостојност, со потрошење над 1 милијарда субвенции, без конкретна додадена вредност и без стратешки национална свест и визија, тогаш состојбите навистина се најсериозно загрижувачки. Поради тоа, тој предлага одлучно стоп за партиската агенда во државата од страна на сите субјекти и притоа оценува дека е потребен нов рамковен договор за спас на економијата и потенцира на нефункционирањето на правната држава. Меѓутоа, тој негов крик никој ниту го слуша, ниту предизвикува соодветни реакции, особено кај одговорните во ресорните министерства за економија и финансии. Покрај тоа што на државно ниво состојбите се катастрофални, во дузина сектори негативни тенденции драматично се рефлектираат и на општинско ниво, па се повеќе институции, организации и претпријатија не знаат како крај со крај да стават. Буквално, во време кога фирмите пропаѓаат, партиите форсираат неконтролирани, непродуктивни вработувања. Централната власт, таму каде што има ингеренции, локалната во делокругот на своите надлежности, а излишно е да се коментира што се случува таму каде што со институциите командува ДУИ, која одамна функционира како држава во држава. Како тргнало, нема да биде чудо и во Кочани да се појави огранок, да се создаде членство и по клуч да се наполнат институциите.